За околу 50 проценти ќе се намалат адвокатските трошоци на граѓаните кои ќе склучуваат договори со вредност од над 10.000 евра. Управниот одбор на Адвокатската комора донел одлука да се намали тарифата и на тој начин да ги олесни трошоците на граѓаните и фирмите, откако со новиот закон за нотаријат кој стапи на сила од 1 јануари годинава, задолжително е присуството на адвокатите и задолжителен адвокатски печат кога се работи за купопродажни договори со вредност од над 10.000 евра. Адвокатите за составување на овие договори во иднина нема да наплаќаат паушал во износ од 30 проценти, а дополнително се намалува и тарифата за околу 20 одсто. Исто така, во постапките за издавање на платен налог, адвокатските трошоци ќе се пресметуваат во износ од 70 одсто од адвокатската награда и нема да се наплатува состав на полномошно и трошковник. Со овие измени на адвокатската тарифа, Адвокатската комора на Република Македонија дава придонес во заштита на граѓаните и на правните субјекти од несразмерно оптеретување со трошоци. Од Адвокатската комора очекуваат и другите инволвирани во постапката да го следат нивниот чекор. Истакнуваат дека доколку и нотарите и извршителите ги намалат надоместоците, граѓаните и фирмите ќе почувствуваат значително финансиско олеснување во постапките за остварување на нивните права. Сега трошоците на адвокатите и нотарите се изедначени, а од комората сметаат дека нивниот удел е поголем, бидејќи го составуваат договорот и одговараат за содржината.